Заврши уште една учебна година со исклучително добри резултати, на кои се горди наставниците на Основното музичко училиште Ристо Јуруков, кои што заедно со учениците го одбележаа патровниот празник на училиштето. Од образовен аспект, училиштето годинава од интегралната евалуација доби висока оценка. Паралелно со реализирањето на образовно-воспитните цели е и реализацијата на концертната дејност. И годинава има 30 на ученици од ова училиште кои што се вратија со награди од државни и меѓународни надпревари, што е гордост не само за училиштето, туку и за целата општина, рече пред присутните директорката на училиштето Елизабета Ѓоргиева, која што посебно го издвои настапот на талентираниот ученик Иван Милосов, кој што настапи со оркестарот на Македонската филхармонија, а тоа е настан што се случува за прв пат во историјата на постоењето на училиштето и на кого му беше врачена диплома за истакнат ученик во оваа учебна година. И она посебно што ја впишува оваа година во најзначајните за историјата на училиштето и на градот е што прв пат наш ученикот Иван Милосов, како посебно талентиран, настапи со оркестарот на Македонската филхармонија. Тоа е успех што може да го посакува секое училиште и секоја општина. Тоа е успех за памет. Оваа диплома ќе ми биде како мотив да продолжам понатаму и да го представам музичкото училиште во најубав бор. Сара Стоилкова, која свири на пијано во класата на наставник Оливер Стоименов, која што сите овие години е континуирано одлична ученичка, добитник на државни и меѓународни награди и постојано е присутна на музичката сцена, беше прогласена за ученик на генерацијата. Јас сакам да ми се заблагодарам на наставникот Благо Николов и наставникот Оливер Стоименов, но и на целиот наставен кадар во музичкото училиште, кој ми створи жет и мотивација за учење. Ѓоргиева на крајот им се заблагодари на сите ученици, родители и наставници кои вложуваат голем труд и посебна посветеност во својата работа и им посака уште многу успеси понатаму. На свечената академија сите присутни имаа можност да уживаат во концертот на хоровите и училишниот оркестар, кој што покрај ученици и наставници е составени од граѓани кои што се занимаваат со други професии, а на кои музичкото училиште им останува траен соработник.